Најмногу жалби до Народниот правобранител од Штип пристигнуваат на темата дискриминација на ромите во училиштата, изјави денес Народниот правобранител Насер Зибери. Општина Охрид се истакнува со проблемите околу наплатата на данокот на имот и другите давачки, за кои граѓаните се жалат дека се многу повисоки и честопати ги повредуваат нивните права и интереси, односно не се почитуваат постапките за прибирање на истиот. Во општина Штип и Битола како најкарактеристични ги издвоивме појавите на дискриминација во одредени училишта со ромската популација. Интензивна и соработка на повисоки нивоа помеѓу институцијата Народен правобранител и општините е едно од решенијата, рече Зибери. Во поголемиот дел од општините соработката е солидна. Градоначалниците, службите под ингеренции на градоначалниците, општинските јавни и комунални претпријатија соработуваат со Народниот правобранител. Значи, во димензијата на свеста, политичката одговорност и отчетност на носителите на јавни функции треба да биде на прво место, за да може и соработката на Народниот правобранител да биде поефикасна, а со цел заштита на правата на граѓаните. Надминувањето на вакви и други проблеми во општините беше тема на денешната средба во општина Штип, каде меѓу другото се разговараше и за соработката помеѓу локалната самоуправа и Народниот правобранител.